Нов експеримент на кочанските оризови полиња. Овој пат ќе се користи Тера-Грамин, односно подобрувач на почвата. Поставувањето на овој опит е на површина од 1 декар, кој што ќе биде споредувана со друга површина која се наоѓа веднаш до неа. Споредбената површина ќе се одгледува на традиционален, конвенционален начин, како што и досега кај нас земјоделците го прават тоа, и така што подоцна ќе бидат споредени резултатите кои што ќе ги добиеме со примена на овој Тера-Грамин. Тера-Грамин всушност е еден вид на минерал кој според истражувањата досега покажал многу позитивни ефекти врз почвата. Поради својата pH вредност, доста е погоден за кисели почви, ги неутрализира, исто така во својата хемиски, по хемиски состав, конкретно ќе биде погоден за оризовите полиња, пошто имаат доста силициум. Друго, самиот Тера-Грамин има такво својство да е хигроскопен, така да ја впива влагата во себе, ја задржува и постапно ја пушта за потребите за вегетацијата на самите култури. Токму и поради ова очекувањата се дека Тера-Граминот ќе се покаже како добар и во производството на ориз. Постигнување на подобри, поквалитетни резултати во производството на ориз. Значи, овој Тера-Грамин ќе допринесе за подобрување на својствата на почвата и е многу пригоден и добар за употреба во органското производство. Инаку, експериментот што ќе се врши на една опитна парцела со ориз во Кочани е дел од седумте проби кои ќе се вршат кај различни култури. Влијанието на Тера-Граминот ќе се испитува и кај крушите, јаболката, праските, градинарските култури и тутунот.